Во Македонија се случи обид за државен удар кој ескалираше во физички присметки помеѓу испровоцираните граѓани и пратеници. Се започна откако пратениците од СДСМ почнаа со најавите дека насилно ќе гласаат за нелегитимен претседател на собранието. Пратениците од оваа партија, придружени од пратениците од албанските партии, почнаа да скандираат во собрание и да повикуваат на гласање. Пред прекинувањето на седницата, пратениците од СДСМ станаа на своите места по побараната процедурална забелешка од Крсте Муковски од ВМРО-ДПМНЕ, пошто тој започна со интерпретирање на химната на Македонија, на што станаа сите пратеници и заедно ја испеа. На крајот од химната пратениците од СДСМ почнаа со скандирање гласање, алудирајќи на изборот на претседател на собранието, додека исто времено со скандирање избори се огласи и пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Но во собранието беше испеана и албанската химна. Во предпладневниот дел од седницата, пратеникот и претседател на СДСМ Зоран Заев побара да се премине на следната точка од дневниот ред, избор на претседател на собранието, истакнувајќи дека тоа е државен интерес број 1. Нова, Илија Димовски, со молби упатени до Зоран Заев, го предупреди да не прави државен удар. Искрено ве замолувам како човек да не мислите дека избор на претседател на собрание, надвор од процедура, надвор од оваа сала, надвор од оваа зграда, ќе е нешто што ќе направи добро за Република Македонија. Ве замолувам да разберете дека нити тој претседател ќе биде Аирлија претседател, нити таа влада ќе биде Аирлија влада, заради тоа што на таков начин ќе ја дотолчите и ќе ја дотерате до крај поделеноста која што и ден денеска, за жал, е на високо ниво во Република Македонија. Затоа вам ви се обраќам. Затоа вам ви се обраќам. Јас можам да разберам дека сте под притисок на многу луѓе кои што се надеваат на функции и на позиции, но вие ја носите одговорност. Вие лично ја носите одговорност, таква ви е улогата и таква ви е позицијата. Затоа што ако пратениците не зборат, ако пратениците не зборат, се надевам дека е искрена молбата и јас искрено ве замолувам. Ако пратениците не зборат, не дај Боже, ќе дојде време народ да зборува, а тоа не е добро. Спротивно деловникот и собраниските процедури, без точката да биде ставена на гласање, СДСМ и албанските пратеници го поставија пратеникот на Дуи Тала Џафери за претседател на собранието. Не е познат ниту бројот на гласови со кои СДСМ и албанските партии одлучија да си го изберат Џафери за претседател на законодавниот дом, што е надвор од уставот и процедурите. Она што е познато е дека најстариот пратеник од Дуи, Али Ахмети, и други пратеници не биле во собраниската сала кога се случуваше државниот удар. Што значи дека Џафери е изгласан со помалку од 60 пратеници без пребројување и констатирање на гласовите. Истовремено пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, стоејќи пред собраниската говорница, извикуваа «Ова е пуч» и ја пееа македонската химна. Потоа во пленарната сала се пробија дел од учесниците на протестот за заедничка Македонија. Но целата ситуација отиде дотаму што се случи судир меѓу граѓани и пратеници. Безбедносната состојба во централното градско подрачје, околу и во собранието, од ноќеска по полног беше нормализирана со воспоставување на нарушениот јавен ред и мир. Според информациите на МВР, во протестите се повредени 109 лица. Како што стои во сообщението до 23:30 часот, во градската обшта болница 8 септември, градската болница Свети Климент Охридски клинички центар, лекарска помош побарале 70 граѓани, 22 полициски службеници и тројца пратеници. Дополнително во касарната Ѓорче Петров лекарска помош укажана на уште 7 лица. Најтешко повреден, како што пренесоа медиумите, е пратеникот Зијадин Села, но исто така повредени беа и лидерот на СДСМ Зоран Заев, Радмила Шекерински и останати членови на Социјалдемократскиот сојуз. На ваквата ситуација реагираше и претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, кој повика на присебност и неподлегнување на разни провокации, лажни вести и манипулации. Порача дека пратениците се неодговорни за враќањето на состојбата во согласно со уставот, законите и деловникот на собранието на Република Македонија, кои беа прекршени, и ги повика лидерите на парламентарните партии во текот на денешниот ден да дојдат во неговиот кабинет на лидерска средба за да ја разгледаат новонастанатата состојба и да се разгледаат сите опции за смирување и наоѓање излез од новонастанатата состојба.